Сите граѓани со месечни примања од 1000 евра ке плаќаат данок од 10%, а оние чии примања ја надминуваат таа сума, за нив стапката ќе изнесува 18%. На социјалните мрежи се појави дел од драб верзијата на законот за персонален данок на доход кој го подготвува владата, а треба да стапи на сила од следната година. Во приходите кои се даночуваат спаѓаат тие кои граѓаните ги добиваат од заработената месечна плата на работа, од самостојна дејност, од авторски и сродни права и продажба на собствени земјоделски производи полнително ќе се даночат и добивките од игри на среќа, доходот од осигурување, капитал, капиталните добивки. Но ова не е единствена новина во законот. Владата планира да ги даночи и оние кои штедат во банките, доколку бруто годишната добивка надминува 15.000 денари. Од Министерството за финансии велат дека ова се спекулации кои не се базирани на факти и нема да ги коментираат. Во моментот кога анализата ќе биде подготвена, истата ќе се презентира пред граѓаните. Министерството за финансии работи во насока на обезбедување фер даночен систем одделот од финансии. Инаку познавачите на проблематиката во изминатиот период беа се погласни против владините најави да се даночот оние со примања на 1000 евра. Според експертската јавност тоа би предизвикало селење на бизнисот, даночна евазија како изголемување на сивата економија. Според дел од нив рамниот данок кој се воведе во 2006-та дал добар сигнал за странските инвестиции и имал одреден ефект врз сивата економија.